Што е личен податок? Личен податок е каква било информација која се однесува на идентификувано физичко лице или физичко лице што можеме да го идентификуваме. Физичкото лице чиј што идентитет може да се одреди директно или индиректно со овие информации се нарекува субјект на лични податоци. Примери на лични податоци: име и презиме, датум на раѓање или возраст на лицето, единствен матичен број на граѓанинот, податоци за членство во синдикат, домашна адреса, електронска пошта или телефонски број, IP адреса или домен на компјутерот за посетување веб страници, информација за локација, регистарски број на возило, број на кредитна или дебитна картичка, податоци за здравје, биометриски податоци како на пример отпечаток од прст, приказ на некое лице на снимка или слика од видео надзор. Што не е личен податок? За лични податоци не можат да се сметаат податоци кои се однесуваат на одредено правно лице, компанија, државен орган, граѓанска организација и слично, на пример адреса или единствен матичен број на субјектот. Имейл адреса преку која не може да се направи идентификација на одредено лице, пример info@company.mk. Анонимизирани податоци. Што е разлика меѓу анонимизација и псевдонимизација? Псевдонимизирани податоци се лични податоци, додека пак анонимизирани податоци не се лични податоци.